Средношколците се внимателни во искажувањето оптимизам. Има напредок во приближувањето со ставовите на надлежните велат, но тоа е недоволен за преки на бойкотот и на кампувањето. Двете страни се близко до постигнување компромис околу најспорните точки: државната матура и екстерното тестирање. Стариот концепт на државната матура ќе биде вратен и ќе се направат суштински промени во однос на екстерното тестирање. Тоа ви беше дадено ветување од МОН. Неофицијално ветување. Според пленумот, дури сега може да се зборува за вистински диалог, бидејќи пристапот на надлежните на денешната средба бил многу поприемчив, за разлика од вчерашниот. Една помината ноќ во шаторите нема да ги поколеба, а истрено звелат им даваат и граѓаните кои им изразуваат подршка. Ме тука е петиција за подршка на средношколците. Колку лица ви се подпиша од синоќа, веројатно, или од кога ви е? Поставена е од денеска, 216. Кој најмногу се подпишува? Па родители, случајни минувачи, баби и дедовци. Со граѓани. Да, сите што не подржуваат. Јас се подпишав и останав овде, зато што не можам да си ја замислам мојата татковина само со пензионери како мене. Значи, ние треба да сториме се за овие млади, да им направиме услови, да ги школуваме и да се одолжат на татковината каде што живеат. Преговорите продолжуваат утре, до тогаш остануваат во шаторите, речи си под отворено небо.